Добро вечер, победнички Ресен. Добро вечер, победничка Преспа. Добро вечер за ВМРО-ДПМНЕ и најголемата победничка коалиција за подобра Македонија. Ова е победничкиот Ресен. Ова е победничка Преспа. Ова е тимот кој на 11 декември ќе извојува 10-тата јубилејна последователна победа за ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Ова е тимот кој на 11 декември ќе им каже едно големо не на структурите кои изминативе две години на најбрутален и најдеструктивен начин работеа на уривање на поредокот, на дестабилизација на државата, на разнебитнување на се што е создавано и создадено во нашата татковина Република Македонија. Ова е тимот кој ќе каже стоп на агонијата и длабоката политичка криза во која квислиншките структури на СДСМ, поддржани од соросидните наредбодавци, ја втурнаа нашата држава. Тимот кој на 11 декември ќе им го покаже патот кон буништето на македонската политика и историја. На дел од нив патот кон установите од каде што неодамна излегоа аболицирани и помилувани. Ќе ги поразиме, почитувани, оние кои во отсуство на програма, визија и концепт за работа досега не реализирале ниту еден проект, ниту едно конкретно дело во интерес на граѓаните на Република Македонија. Ово е тимот кој одлучно ќе им застане на патот на оние кои во состојба на очај, соочени со престојниот катастрофален пораз, посегнуваат по она најсветото, името, јазикот, идентитетот. На оние кои почнаа да се играат со оган и да влегуваат во игра која би ја одвеле државата кон редефинирање, разнебитување и уривање. Одлучно и недвосмислено, на 11 декември ќе иставиме крај на сеачите на магла, на јавачите на апокалипсата, на творците на најмрачните сценарија во поновата историја на Република Македонија. Почитувани, 11 декември е денот кога секој македонски граѓанин треба да одлучи кому ќе му го довери мандатот, кој во наредниот период ќе ја води Република Македонија. Го знам вашиот одговор, почитувани преспанчани. Го знам одговорот и на најголем број граѓани на Република Македонија. Одговорот е одлучно не за оние кои ја туркаат Македонија во амбис. Одговорот е не за оние кои цели две години ги држат граѓаните на Република Македонија во вистинско заложништво. За оние кои ставија кочница во силното севкупен развој и просперитет на нашата држава. За оние кои ги владосуваа монументалните зданија. За оние кои ги уриваа, кршеа, палеа се што е изградено од вашите пари. За оние кои фрлаа со камења кон припадниците на нашите безбедносни сили и ги повредуваа. Големо не за оние кои прават очајнички обиди да го избегнат убедливиот пораз, додворувајќи им се на одредени структури на начин кој е непримерен за македонски политичар. За оние кои ќе не одвојазичеле, за оние кои ќе не обезличеле, за оние кои ќе не кантонализирале, федерализирале. Големо не, почитувани преспанчани, за Заев, Шекеринска, Шилегов, Спасовски, Верушевски, Богоевски, Богдановски, Чаушот. За оние на кои чадорот неодамна им се искина. Не за сите оние кои од Македонија сака да направат протекторат. Недефинирана територија, а од македонските граѓани безлична аморфна маса. Почитувани мои преспанчани, почитувани членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Убеден сум, како и сите вие, дека на 11 декември граѓаните на Република Македонија, вклучително и вие, преспанчани, ќе изберат, како изминативе 10 години, како изминативе девет изборни циклуси, ќе го одберат вистинскиот пат, ќе се одлучат за единствената исправна алтернатива, ќе гласаат за ВМРО-ДПМНЕ и за победничката коалиција за подобра Македонија. Убеден сум, почитувани, дека вие ќе го изберете повторно Никола Груевски за премиер на Република Македонија. Ќе им ја дадеме довербата од срце на човекот и тимот кој изминативе 10 години на сите нам ни влеа огромна самодоверба. На тимот кој ни докажа и покажа како се сака, чува и почитува Македонија. На тимот и човекот кој ни ја вратија гордоста и како народ и како држава. Од срце ќе им ја дадеме довербата на оние за кои сме убедени дека ќе го одржуваат континуитетот на создавање, на градење дела, на реализација на проекти кои значат живот за сите нас, граѓаните на Преспа, граѓаните на Република Македонија. Ќе гласаме за стотиците километри автопатишта, магистрални и регионални патишта низ Македонија, за новите локални патишта и улици ширум државата. Ќе гласаме за прекрасните објекти во секој град, за новите училишта, болници, детски градинки, за бесплатното школување на учениците и студентите, за новите железници, возови, железнички станици, за зголемување на пензиите и платите на административните работници, за субвенциите и исплатата на штети на земјоделците, кои за прв пат се почувствуваа достојно и гордо, за стотиците илјади нови работни места и новите домашни и странски инвестиции. А вие, почитувани мои сограѓани, убеден сум дека на 11 декември ќе гласате за многуте проекти кои се реализираат и ќе се реализираат во Ресен и Преспа, од Долно Дупени до Крушје, од Крушје до Стење. Нема место каде што не се градат патишта, улици, кеови, плоштади, плажи, водоводи, канализации, спортски терени и друго. Ќе гласаме во знак на поддршка на сѐ она што Владата на Република Македонија во изминатиов период, заедно со Општина Ресен, го реализираа овде во нашата општина. За Општина Ресен, за огромната поддршка што секогаш ја имаме од Никола Груевски и од Владата на Република Македонија. На 11 декември, почитувани, ќе го избереме она вистинското, провереното, докажаното. Ќе ја избереме одговорноста, посветеноста, ангажираноста за создавање поубава, попросперитетна иднина за нашите поколенија. Гласајќи за Никола Груевски за премиер, гласајќи за Коалицијата за подобра Македонија, одбираме извесна, безбедносно стабилна, унитарна и економски просперитетна Македонија. Нашиот избор е еден и единствен. Република Македонија цврста и стабилна. Република Македонија со јасна и недвосмислена европска и евроатлантска перспектива и визија. Почитувани, се чувствувам како да повикувам со Крушевскиот манифест. Браќа и сестри, Македонци, Турци, Албанци, Власи, Роми, Египјани, Срби и сите останати. И овој пат, заедно, на своите плеки, да го понесеме товарот за сочувување на ова наше парче земја што ни остана. Да живее ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија! Да живее Преспа! Да живее Република Македонија!